Добро вечер. Ракометарите на Алкалоид го преживеа атинскиот пекол и со голема победа се враќаат од Грција против АЕК по првиот надпревар од финалето од Европскиот куп на ЕХФ. Екипата на Лазаров го победи грчкиот првак со 29:25 во тензичен надпревар и со скандалозно однесување на дел од навивачите од 9.000-ната публика, кои во еден период од мечот фрлаа со предмети и шишиња, при што нашиот ракометар Дамјан Митев беше погоден во главата, но за среќа без посериозни последици. Мечот беше на 2 пати прекинуван, а во продолжението Алкалоид го надигра противникот и со солидна предност се враќа во Скопје пред реваншот од финалето на Европскиот куп на ЕХФ. Најефикасен играч во таборот на Алкалоид беше Мартин Серафимов со 6 погодоци. Продолжуваме со политика. Пратеникот од Алијансата на албанците на Таравари, Салим Сулејмани, соопшти дека поднесува оставка и од пратеничкото место и од сите функции во партијата. Образложи дека одлуката ја донел поради зближувањето на неговата партија со ДУИ. По оставката на Сулејмани сега вреди ќе има пратеник повеќе, односно 10 со оглед дека по него на списокот за пратеничка е Валбона Адилиемини, која е кадар на движењето БЕСА. Алијанса на Таравари би останале со 4 пратеника. А преку видеообраќање се огласи вице-премиерот Арбен Фетај од таборот на Таравари, кој засега останува во владата. Му порачува на Таравари дека неговиот пат не минува преку Али Ахмети. Нема да дозволиме ДУИ да се врати како ништо да не се случило. Тие мора да се соочат со вистините што ги избегнуваат 2 децении поред. Тука не станува збор за поединец, тука станува збор за нашето заедничко достоинство. Мојот глас е вашиот глас, гласот на Алијансата што не се предава, што не се продава, што не се плаши. А тој пат никогаш не минува преку Али Ахмети, ниту преку некој што не им го посакува доброто на албанците. Калкулациите на Таравари нема да испаднат добро за него, изјави премиерот Мицкоски на денешното обраќање на партиската конференција на Унијата на жени. Најави големи промени во партијата и убедлива победа на локалните избори. Маја Стојановска со деталите. Големи промени во ВМРО ДПМН и владата кон крајот на годината, по редовниот конгрес на партијата, најави партискиот лидер и премиер Христијан Мицкоски во своето обраќање на конференцијата на Унија на жени. Рече кој ќе се покаже во работата ќе остане, а на другите ќе им се заблагодари. Мицкоски кажа дека очекува убедлива победа на локалните избори, но и политичка пензија за лидерот на ДУИ Али Ахмети. Според него, кандидатите за градоначалници на ВМРО ДПМН во сите општини воделе 3 до 4 пати споредбено со кандидатите од опозицијата. Најави дека нивните имиња ќе се објават во 2 циклуси, од кои првиот ќе биде кон крајот на месецов. Не само што водат нашите најдобри кандидати, туку водат и останатите 2, 3, 4 кои што се на листите, кои што се споредуваат со евентуалните кандидати кои што ќе ги предложи опозицијата. ВМРО ДПМН победува на овие избори, а опозицијата прашање е дали ќе освои 2, 3 или 4 општини. А ако продолжат вака како што тргнале, нема да бидам изненаден ако не освојат ниту една општина. Во своето обраќање премиерот упати жестоки критики кон доскорешниот владин партнер Арбен Таравари, кој одлучил да биде маша на ДУИ, која како што рече, од него побарала да објави самостојни советнички листи, со цел да брои повеќе советници од вреди. Сакам да му порачам дека неговите калкулации на долг рок нема да му испадна добро за неговата партија и дека со ваквото однесување, неизлегување и влегување во влада, кое е рамно на она како до сега, нема да помине долго кога и неговите сегашни партнери од ДУИ ќе го сватат и дека нивното партнерство е со времен карактер и нормално дека тоа ќе трае додека не добие подобра понуда или додека нема некоја друга уцена за нешто и ќе му се заблагодарат недалеку од сега. Мицкоски се осврна и на договорот за стратешко партнерство со Обединетото кралство и инвестицијскиот циклус од 6 милиарди евра. Тој уште еднаш го нарече историски, нагласувајќи дека ќе зајакне македонската економија и ќе отвори нови работни места.
Со реакција на говорот на Мицкоски се јавија од СДСМ. Касно е признанието на Мицкоски дека владата му е катастрофа. Штетите што ги направи за неполна година се непоправливи, а иднината на граѓаните и нивниот стандард се уништени. Мицкоски не е ни свесен каков гнев и незадоволство постои меѓу граѓаните од неговите политики, а изненадувањето ќе го дочека на изборите, велат од СДСМ. Возвратија од ВМРО ДПМН. Оние што оставија пустош обвинуваат за хаос. Хаос направивте вие, а народот и денес силно ги чувствува последиците од тој ваш криминален ред и поредок. Го претворивте здравството во бункер за тендери на Филипче, Груби и Заев. Го задолживте народот со над 3 милиарди евра за 0 проекти, реагираат од ВМРО ДПМН. Председателката Силјановска-Давкова утре ќе го достави до Собранието предлогот за нов гувернер на Народната банка, а пратениците ќе го гласаат во вторник. Мандатот на актуелната гувернерка Анита Ангеловска-Бежовска истекува на 21 мај по 7 години на функцијата. Во јавноста веќе се споменуваат неколку потенцијални имиња за нов гувернер. Меѓу нив се поранешните министри за финансии Зоран Ставрески и Трајко Славевски, кој во моментот е председавач во Советот на град Скопје. Се шпекулира и со имињата на актуелната гувернерка Бежовска, како и на поранешната вице-гувернерка Маја Кадиевска-Војновиќ и универзитетскиот професор Борче Треновски. Како финансиската рамка од 6 милиарди евра од стратешкото партнерство со Британија може да се одрази на јавниот долг? Дел од експертите вела дека тоа многу ќе зависи од тоа дали ќе се оди по принципот на задолжување или партнерска соработка. Договорот за стратешко партнерство со Обединетото кралство и инвестицијскиот циклус од 6 милиарди евра може да има значаен економски импулс, оценуваат дел од економските експерти во земјава. Благица Петрески од Finance Things за Канал 5, како позитивна е оценена мената на овие средства за инфраструктурни проекти и капитални инвестиции, кои вели ќе влијаат на вкупната конкурентност и ќе имаат мултипликативен ефект, но важно е според неа и на кој начин ќе бидат обезбедени средствата, затоа што тоа може да влијае и врз јавниот долг. Иако се уште нема целосни детали, ако станува збор за механизам што не представува класично задолжување во услови кога фискалниот простор е ограничен, таков пристап би значил дополнителни инвестиции без дополнително фискално оптоварување. Меѓутоа, доколку ова представува форма на задолжување, во тој случај многу е јасно какви ќе бидат ефектите од партнерството, зависи од јасноста и содржината на договорот. Премиерот вчера не откри под кои услови средствата ќе стигнат во земјава. Рече само дека контурите се исцртани, но не се финиширани, уверувајќи дека ќе бидат најдобри услови досега и посочи дека очекува раст на БДП, опаѓање на јавниот долг. Вице-премиерот пак Николовски во телевизиско гостување рече дека станува збор за договор влада со влада, а во еден од членовите според него било посочено дека владата на Обединетото кралство преку свој механизам кој се вика надворешно финансирање и става на Македонија на располагање лимит од 5 милиарди фунти. Според Петрески, какви ќе бидат ефектите од овој договор многу ќе зависи од институционалните капацитети. Вели досегашното искуство покажува дека брза и ефикасна реализација и транспарентни процедури се слабост на нашите институции и додава дека реализацијата на капиталните расходи речиси секоја година е подпроектираната. Од тука во рамки на стратешко партнерство очекувам да има влезни механизми кои што ќе направат потенцијално заобиколување или адресирање на овие проблеми и зависно од тоа како ќе бидат овие аспекти разрешени, може да имаме различен степен на ефекти. Со средствата од Британија земјава планира да ги гради брзата пруга од Табановце до Гевгелија, да се заврши проектот за клиничката болница Штип заедно со зградата за новиот медицински факултет, болницата во Кичево и онаа во Тетово, а во иднина според најавите ќе се инвестира и во енергетиката. Вестите завршија. Останете со Канал 5. Пријатно.